Со огромна загриженост ја информираме јавноста дека владеачката партија подготвува уште еден срамен чин на предавство на националните интереси. Наместо да спроведе транспарентна и законска постапка за изградба на новиот дистрибутивен систем за природен гас, како што е наведено, впрочем, во Законот за енергетика, кој самите го донесоа во парламентот во мај годинава, владата зад затворени врати подготвува потпишување на нелегален меморандум за соработка. Зошто се заобиколува членот 94 од Законот за енергетика, кој јасно налага изборот на партнер за изградба на дистрибутивната мрежа да се врши преку транспарентна тендерска постапка? Чии интереси ги штити власта кога за стратешки партнер избира компанија која веќе е фатена и откриена во истраги за поткуп и сомнителни сделки? Дали власта спрема огромна корупција? Ќе соработува со Казанџи Холдинг, чија ќерка фирма Акса Енерџи е обвинета за корупција во Гана? Дали овој меморандум е цената што треба да ја платат граѓаните за нечии лични и партиски бизнис интереси?